Студот им се заканува на земјоделците. Температурите, особено утринските, кои деновиве ќе се спуштат и под нулата, може да им наштетат на овошките и на виновата лоза, предупредуваат агрометеоролозите. Можат да настрадаат и градинарските култури под отворено. Само половина степен под нулата може да предизвика штети кај овошките со формирано плод или кај овошките виновата лоза на почеток на вегетација со појава на првите листови и цветови. На неколку години често пати се појавуваат овие пролетни мразеви. И што е најважно кај овоштарството е тоа да сите оние земјоделци кои што сака да се бава со овоштарство треба да применуваат одредени мерки, односно да го предвидат и овој факт дека во одреден период ќе имаме појава на вакви ниски температури, особено во пролет, кога е најосетливи се овошките во време на цветањето и во формирањето на плодовите. На земјоделците им се препорачуваат мерки за заштита. Има индиректни и директни мерки, објаснува Петрески. Во превентивните мерки тоа започнува уште со самиот факт на организирање на подигање на овошниот насад, значи изборот на локација, изборот на сортата, видот на овошната култура, дали е отпорна на ниски температури, не е отпорна, до кој степен е отпорна и локациите и се разбира сите тие други агротехнички помови мерки што треба да се применуваат во текот на одгледувањето на овошките. По однос на директните мерки, а веројатно сега е период кога би требало за оние што имаат веќе овошни насади да применат одредени директни мерки. Во овоштарските реони, во државите кои што се бава со овоштарство, директните мерки се многу поскапи и тешко применливи, затоа што изискуваат дополнителни трошоци и го оптеретуваат производството во однос на цената на производот. Но во случај како сега што имаме вакви температури ниски, сепак одредени мерки треба да се применат. Основно треба да се прати која температура и во која фаза се наоѓа овошната култура. Ако е во фаза на предцветување, а знаеме дека од подфазите на цветањето, баш предцветувањето и формирањето на младите плочиња е најосетлива овошката. И обично овошните видови кои што се застапани во нашиот регион страдат на 0,5 до минус 3 степени. Некои имаме овошни култури кои што поднесуваат и минус 3 до минус 6 степени. Све тоа зависи од самата и биологија и колку овошната култура е во она, што кажам, некако превентивни мерки се употребени да биде таа здрава, отпорна. Проблем може да има и во градинарството на отворено или кај покриените култури ако просторот не е добро заштитен. За есенските посеви пак, промената на времето според агрономите не е критична.